Почитувани, општина Кавадарци може со гордост да се пофали меѓу првите општини во Република Македонија по инсталирана снага на производство на електрична енергија од обновливи извори. Поточно, пред 40 дена, општина Кавадарци стави во функција 10 централи од по 20 киловати или вкупно инсталирана моќност од 200 киловат часови на час. Со ова придобивката е од големо значење за јавните институции на општина Кавадарци, претежно на основното и средното образование, спортски објекти и токму општинската зграда. Можеме да кажеме дека до денеска, по нашите анализи, вкупното производство од 10 централи збирно е 40 мегават часови, или по сегашна цена на мегават час имаме некаде заштеда направено за 40 дена од милион денари на плаќање на електрична енергија. Вкупната инвестиција беше отприлика 6 милиона и 800 илјади денари за 10 централи, со тоа што веќе реално ги имаме за 40 дена милион денари како поврат од инвестицијата, можеме да кажеме дека за година дена оваа инвестиција ќе биде повратена, а за бенефитот од другите бенефиции во делот на екологијата, во делот на заштедата и во делот на она што значи обновливи извори, ќе ни појасне колегата Доне Илов. Општина Кавадарци ќе продолжи со тенденција на домонтирање и инвестиција во обновливи извори за електрична енергија и поставување на фотоволтаични централи на повеќе општински објекти, меѓутоа не само за потребите на општината, него и за поголема инсталирана моќност во делот на профитабилноста од електрична енергија и заштедувањето на енергија од страна. Како што спомена градоначалникот, овие фотоволтаици не само што имаат финансиски придонес, туку имаат придонес и во делот на животната средина. Од страна на службите беше направена една мала анализа за работата на овие фотоволтаици во овие 40 дена и добивме некои резултати кои што сакаме да ги презентираме на јавноста и кои што се од голем интерес. За да се произведат овие 40 мегават часа електрична енергија во термоелектрана е потребно приближно околу 16 тони јаглен или 4 тони мазут. Во производствениот процес од овој тип на гориво се ослободуваат приближно 19 тони јаглерод диоксид кој се емитира во животната средина и кој што знаеме дека е доста штетен и загадува. Тоа е еквивалентно со 26 нови засадени дрвни видови, односно садници. Другите анализи покажуваат дека на годишно ниво со оваа тенденција овие фотоволтаици би произвеле околу 265 мегават часа електрична енергија, а со тоа би заштедиле 106 тони јаглен, односно 26 тони мазут, а и помалку 126 тони јаглерод диоксид кој што се емитува во атмосферата. Со овој начин на производство на електрична енергија и со искористувањето на сончевата енергија се намалува емисиите на штетни гасови, кои значително придонесува во намалувањето за загадувањето на воздухот.